Основното јавно обвинителство Скопје донесе наредба за спроведување постапка против едно лице на возраст од 74 години, за кое постои основано сомнение дека сторило кривично дело разбойништво. Осомничениот делото го сторил во соизвршителство со три деца на возраст од 13, 15 и 17 години. Сите заедно, со употреба на сила, од оштетената одзеле парични средства во износ од 30.000 денари, откако осомничениот добил сознание дека жртвата, која е лица со хендикеп и ограничено движење, добила парични средства од незината ќерка за да купи лек. Тој ги договорил трите деца и со автомобил ги однал во близина на незината куќа на улица Патрис Лумумба во Скопје. На едно од децата му дал чекан, им дал усни насоки како да го изврша делото и им го кажал местото каде што жртвата ги чува парите. Трите деца влегле во домот преку вратата, која возрастниот особничен претходно ја оставил отклучена, употребувајќи го клучот што оштетената му го доверила. Откако ја пресретнале жртвата, едно од децата ја затворило устата, а другите две и ги држале рацете, и го одзеле паричникот каде ги чувала парите и веднаш избегале со возилото во кое ги чекало осомничениот. Јавниот обвинител достави предлог за определување мерка притвор за 74-годишниот осомничен.